Се одржа седмиот меѓународен турнир во риболов Цветници на Велешкото езеро Младост. Рибари натпреварувачи имаше од повеќе градови од Србија, Црна Гора и од Македонија. Организаторите на овој куп, Риболовното друштво Металург од Велес, велат за првпат на овој натпревар рибарите ловат риба од чамци. Потребата од ваквиот начин на рибарење доаѓа од високиот водостој на езерото, со што условите за рибарење од брегот се неповолни. Мислам дека еден од појаките турнири што се организираат во Македонија. Имаме прекрасни услови на нашето Велешко езеро, добар пристап, богато е со риба. Па мислам дека кој ќе биде подобар и ќе победи и по рибарски бистро. Велешкото езеро е богато со риба и има многу поволни услови за одржување на риболовни натпревари, велат гостите од Србија и Црна Гора. На традиционалниот меѓународен куп Цветници, голем дел од учесниците доаѓаат секоја година. Takmičenje i šesti put koji kako dolazimo u Шесто натпреварување и шести пат доаѓаме во Велес и во Македонија. Имате преубаво езеро, богато со риба, и гледам дека риболовот во вашиот град во последните неколку години бележи напредок, а и се вложува во риболовот. Сите купови што ги одржуваат во Велес, тука сме ние секогаш. Доаѓаме за прв пат, ова дисциплина сега ќе се деси во Велес со чамци пецање. Nismo Овде во Велес доаѓаме по трет пат и очекуваме пред се дружење со македонските, црногорските и српските рибари. Риболовците од соседството велат дека натпреварувањето е во втор план. Според нив, многу е важно пријателството кое се стекнува на ваквите натпреварувања, а кој колку риба ќе улови е само среќа. Иако врне, сепак мислам дека сите ќе уловиме доволно риба, па нека победи најдобриот. Денеска ќе биде добро за ловење риба. Лоши се временските услови. Вчера влегов во езерото и забележав дека водата е многу ладна, па според тоа мислам дека нема да има многу уловена риба. Очекувам пред се дружење, тоа е главниот мотив за доаѓање овде, а ловењето риба е на второ место. Со оглед на тоа што врне, не очекувам да уловам многу риба. По тричасовното ловење риба, најмногу риба уловија риболовците од клубот Пчиња од Куманово. На второ место заврши екипата организатор Металург од Велес, а трето место освои екипата на Риболовното друштво Бабона, исто од Велес.